топлото време на Националното шеталище во Вашингтон не ги одврати младите да се дружат на Меѓународниот детски фестивал, кој, како и секоја олимпијада, се одржува на секој 4 години. На фестивалот учествуваат деца од преку 100 земји. Учениците преку игри учеа нови работи. Експерименти во вода и учење за отровни растенија, бојадисување на коси и нови фризури за најмладите. Едно од најголемите редици беше за бојање маски од светот на фантазијата. Спортот беше инспирација за двајцата представници од Македонија, шестооделенците Мартин Јакимовски и Бојан Звездаковски од основното училиште Стив Наумов во Битол. Ме инспирираше фудбалот како спорт, затоа што тој ми е омилен. Инспирацијата беше од цртежот што го нацртав, односно велосипедист. За нив на Олимпијадата се грижеше Билјана Рахманова-Тасева, директорка на нивното училиште. Присуството тукашно наше, на нашите ученици, наградени и на менторите, представува на вистина отварање на нови хоризонти, гледање на поинакви погледи, развртимување со училишта од останатите земји кои што се учеснички и присутни тука. Во Вашингтон беа и менторите на Мартин и Бојан, наставниците по информатика и ликовно образование Иван Трпков и Славица Михаилова. Прво, секако за самите деца е значајно да излезат надвор, да се дружат со деца целиот свет. Креативноста може многу да се зголеми, бидејќи не само Кајниф, туку и јас видов многу нови начини на предавање на предметот на ликовна уметност. Основна придобивка од настани од ваков карактер е што младите од разни делови на светот се дружат меѓусебно, разменуваат идеи и стануваат по-креативни, велат организаторите. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.